Се работи ли матно во општина Карбинци и се кријат ли намерно активностите на локалната власт од народот? Прашаа преку соопштение од Социјалдемократскиот сојуз Карбинци, повикувајќи се на податоци за мала транспарентност во работата на општината. Општина Карбинци е најнетранспарентна општина во истокот и една од четирите најнетранспарентни општини во државата во 2022 година. Врз основа на истражувањата спроведени од страна на УСАИД, општината има најголем пад на индекс на буџетската транспарентност. Што крие локалната власт? Дали оваа нетранспарентност се должи на незаконски и коруптивни трансакции и ненаменско трошење на парите на жителите на општина Карбинци? Жителите на општина Карбинци заслужуваат одговор каде и на што се трошат народните пари. Велат од Социјалдемократскиот сојуз. Во Карбинци се работи јавно и транспарентно, а општината е многу потранспарентна од времето на СДСМ, возврати градоначалникот Виктор Паунов. Сите веб страни и социјални медиуми кои што ги менаџира општина Карбинци се подигнати на едно високо ниво, се со цел граѓаните да имат подобри информации, односно точни информации за се што се случува во општина Карбинци. Да ја потсетам опозицијската СДСМ дека во нивно време транспарентноста беше на најниско ниво, за разлика од сега, и граѓаните не беа запознаени каде се трошат нивните пари, нивните средства кои што ги раководи општина Карбинци.